Се зајакнува енергетскиот систем во Источна Македонија. Од утре ќе биде вклучен новиот 400 киловолтен далновод кон Ниш, со кој директно се поврзуваат електронаполските системи на Македонија и Србија. Системското значење на далеководот е големо заради тоа што е уште една врска помеѓу два национални системи, електроенергетски системи. Ова е пета интерконекција на МЕПС, односно пети далековод. Имаме два со Грција и по еден со Србија, со Бугарија и со Косово. И инвестицијската вредност на овој најнов проект е над 11 милиони евра. Новиот далновод е поставен на 168 челично решеткасти столбови, распоредени на траса долга 70 км од Штип до македонско-српската граница кај Куманово. Капацитетот за размена на електрична енергија на овој вод е 600 мегавати. Значи, ќе се зголеми преносната моќ на нашиот електропреносен систем, а во идно време очекуваме на овој далековод да биде поврзана идната трансформаторска станица во близина на Куманово, со што ќе бидат подобрени напонските прилики во североисточниот дел на Република Македонија. Особено ќе се осетат позитивните ефекти ќе се осетат во делот на Кумановскиот регион. Освен придобивки, новиот далновод може да значи голема опасност, па затоа МЕП се упатува посебен апел до населението кое живее по трасата на далноводот. Сакам да апелирам до жителите на општините Штип, Карбинци, Свети Николе, Куманово и Старо Нагоричане да бидат внимателни кога се движат во трасата на далеководот или во близина на трасата и да ја почитуваат поставената сигнализација за предупредување од опасност поставена на далеководните столбови. Во исто време, од МЕПСО подсетуваат дека секоја кражба или оштетување на далноводот е казнива со закон.